zarasme nezavisnosti. Da vi čestitam, slobodna, suverena i samostojna Makedonija! Во духот на сожителство, етничка и верска толеранција. Она со што се гордееше Глигоров и го нарекуваше оаза на мирот на крајот на неговата политичка кариера и во поодмината возраст е демантирано на најбрутален начин, тој октомври 1995-та. Се чини како крајот да е исполнет со многу предизвици, подеднакво како и почетоците на неговата пребогата биографија. Роден во Штип, рано го напушта градот, прво за да заврши машка гимназија во Скопје, а потоа и за да студира во Белград. Таму е активен член на друштвото Вардар. Бил апсен од српската полиција, па пуштен поради недостаток на докази. Со диплома од правниот факултет се враќа во Македонија, се жени со штипјанката Нада, која му станува животен сопатник и со која ги има двете ќерки и синот. Работи како приправник во адвокатска канцеларија, а потоа и во банка. Кога Македонија потпаѓа под бугарска окупација за време на Втората светска војна, е уапсен како опасен србин и комунист. Од Белград имав донесено многу книги, некои собрани дела, а меѓу нив, бога ми, имаше и некои забранети книги. Сето тоа го собраа, ме однесоа во затвор. За кратко време го ослободуваат. Во тој период е се поактивен во илегалниот антифашистички отпор. Дел е од формирањето на АНОК, организација која се смета за зачеток на подоцнежната власт. АНОК не е нешто што е многу далеку од автентичните, првичните заложби на ВМРО, не на партијава, туку на ВМРО на чија традиција се повикува ВМРО ДПМН. Глигоров е автор на политичкиот реферат за АСНОМ и член на иницијативниот одбор. Првото заседание на АСНОМ беше на вистина едно наше, се разбира и мое, големо, воредно, значајно искуство. Така да речам, тоа е нашето прво создавање на држава. Официјално е примен за член на комунистичката партија во 1944-та, дури откако оди во партизани. Он спадал образовани луѓе, кои су јако били потребни покрету у време кад се водио антифашистички рат, а онда и конституисала држава и њене републике. А у исто време покрет је увек имао резерву премо таквим људима. Више их је сматрао неким неопходним сапутницима. Станува член на Стопанскиот совет со кој раководел Борис Кидрич. Се сметала за влада во мало. Он је био незаменив човек у креирању економског система. Имао је недогматске погледе. Знао је да држава мора са те екстензивне привреде да прелази на интензивно модерно привеќување. Подоцна е предложен и за министер, но поради противење на политичкото водство во Македонија, не го добива тоа место. Она што еднаш не му успева, се остварува во 1962-та. Тој станува сојузен министер за финансии, функција што ја извршува 6 години. Ако се зборува за резултати, некои беа навистина постигнати. Динарот беше стабилизиран, инфлацијата совладана, почна приватизацијата. Меѓутоа, во политичкото раководство се сметаше дека процесот на приватизацијата неизбежно ќе води кон плурализација на општеството, односно до латентна можност да се изгуби власта.
Поради партиските сомнежи дека Глигоров не докрај е приврзаник на самоуправувањето, Македонија не доби свој представник за сојузен премиер, можност која никогаш не се повтори. Она што не го добива во извршниот совет, Македонија го добива во 1974-та во сојузното собрание, кога Глигоров е избран за председател. Сјечам се да е он подписал као председник Савезна скупштина СФРЈ закон о удруженом раду. И тада сам искрено вјеровао да е тоа најбољи од свих закона кои постоје. Законом о удруженом раду онемогучава се владавина било чијег и било каквог монопола у располагању средствима за производњу и вишком рада, како приватног и државно-својинског, тако и групно-својинског типа. По завршувањето на мандатот, скептиците велат дека буквално е одстранет од високата политика. Он е 40 година радио у најважним институцијама друге Југославије. Он не е склонен, али постоји член Савета Федерације. Тој јесте на неки начин оно што се каже време пред пензију, кој ти не даје много времена да се бавиш активно политиком, али тоа е нека врста била удомљења. Се пензионира во 1987-та. Мојата работа, како некој вид изгон од Македонија, најпосле заврши. Копнев да се вратам во Скопје и спокојно да го продолжам својот живот. Постојано бев обседнат со моето враќање, кое подсетуваше на враќањето на Одисеј по бурните години. Она што треба да му бидат мирни пензионерски денови, станува нов предизвик за искусниот политичар. Југославија запаѓа во длабока политичка и економска криза. Во март 1989-та, сојузната држава добива нов премиер како обид преку длабоки реформи да се спаси федерацијата. Кира Глигоров се прихватио да биде у том тиму и тој период у кој сам ја некако највише со ним сарадживала. Успешната економска реформа не успева да ја амортизира политичката криза. Таа година прво во Словенија, па во Хрватска, почнуваат да се појавуваат политички партии со изразен антикомунистички предзнак. На почетокот на 1990-та се распаѓа Сојузот на комунистите на Југославија. Глигоров се нафаќа да ја бие битката како Македонија да излезе победник од она што мирисаше на крвав расплет на југословенската криза. Во Скопје ме доведе мојата желба да бидам ангажиран, да не седам како најобичен пасивен набљудувач во времето кое се навестува, како што рече и самиот Гошев, значајни промени во Македонија. Добив неколку сигнали дека Глигоров се кандидира за политичка функција. И во еден момент му реков, видите, викам, друже Киро, така го викам тогаш. Викам, вие дали ке се, па како вика, јас сум пензионер, едва ги обзор. И тоа на првиот повик во Штип, на еден митинг на СКМ. Тогаш, тој замина тамо. Тој прифати една многу скромна улога. Тој е еден полураскапан автомобил и возач, и само еден човек со него. Глигоров ја обиколуваше Македонија и одеше таму каде што караванот на тогаш СКМ ПДП не одеше. Нада ме советуваше да не се нафаќам во тие години на таква одговорна функција. Исто мислење имаше и син ми Владо, кој тогаш беше во Шведска. Но јас сепак решив да прифатам. Чувствував дека е потребно, токму во тоа време, да се нафатам со оваа одговорна функција. Во неуспешниот прв избор за председател, Глигоров гледа обид на мнозинската партија да го дискредитира преку изјави дека е србокомунист и слично. Кога дојде да стане председател на Република Македонија, тој немаше и лична карта македонска, значи беше граѓанин на соседна Србија. Мислам дека на крај памет не му беше опцијата дека Македонија ќе стане самостојна и независна Македонија. Успева вториот обид. Киро Глигоров станува прв председател на Македонија, која беше многу близко до независност. Има големо влијание и во формирањето на првата експертска влада во повеќе партиска Македонија. Мислам дека и неговата идеја генерална беше да составот на владата представува некој вид историско помирување, така што имаше тука, да речеме, деца на партизани, и имаше во владата
деца, на луѓе кои што биле прогонувани. Кога се расправа овие клучни прашања, например, монетата, независност, ова монетарната независност, другите проблеми, распадот на Југославија, он знаеше да биде под цели денови заедно со надзор на седници на влада и да укажува и да прифати. Неговиот авторитет не доаѓаше пресудно од функцијата што имаше председател на државата, туку повеќе од неговото искуство и од неговото знаење и познавање на економската проблематика. Како избран челник, Глигоров во тој период е дел од серијата председателски состаноци во обид да се смират тензиите кои растат со тврдите ставови на Словенија и Хрватска за независност. Со акциите на ЈНА, со воена интервенција, тоа да се спречи. Врв на таа политика беше така наречената платформа Глигоров и Избеговиќ. Први покушај е био Словенско-Хрватски, скоро на истој платформи. Ние бил прихвачен и време е прошло. Като дошли Избеговиќ и Киро скоро со сличним концептом, веќе било касно. Знаете, в политици е тако, мислам, ако дојдете на право време со правим предлогом, он ја решава ситуација. Ако закасните, онда тоа више не е продуктивно. Еден месец по неуспешната Хашка конференција за мирна разврска на југословенската политичка криза, на 8 септември 1991-та Македонија оди на референдум за самостојност. Анкетите покажуваа дека 55% најмалку ќе бидат за независна Македонија. Независност со 55% на Григоров не му се допаѓаше. Затоа прашањето дали сте за независна Македонија со право да стапи во еден сојуз, ако постои тој сојуз, се разбира, ако дојде до тоа, а Кирил Григоров многу добро знаеше дека таа работа нема да ја биде, и успеа со едно такво прашање да добија преку 90% од граѓаните кои се определени за независност. Да ви честитам, слободна, суверена и самостојна Македонија! Набргу потоа, собранието усвојува декларација за независност. Почнуваат воените тензии во Словенија и Хрватска и подоцна онаа најдолгата и најкрвавата во Босна и Херцеговина. Станува тензично на релација Македонија-ЈНА. Концентрацијата на оружје беше огромна, меѓутоа изјавата на Киро Глигоров во тоа време влегува во историјата, кога кажа дека целото тоа железо не вреди колку еден човечки живот. Тоа е пресвртница и го трасира патот за конечен договор. На 2 март 1992-та Глигоров објавува дека Југословенската армија се повлекува од македонските касарни, носејќи со себе се што можеше да земе. Таа година земјата ја добива својата валута денарот и ја формира собствената армија. Предискусниот државник се испречува следниот предизвик: Македонија да се етаблира како држава со меѓународни гаранции. Во 1992-та земјата аплицира за членство во Обединетите нации, а приемот требаше да биде круна на тој процес. Но чинот не е безусловен. Грција се противи на употребата на уставното име. Компромисот се наоѓа во референцата поранешна Југословенска република Македонија, на што Глигоров првично се противи со писмо до генералниот секретар на Светската организација. Оценивме дека овој компромис не е толку лош, затоа што со него се озаконува името Македонија, а се надевавме дека она бивша Југословенска ќе отпадне со време. Тогаш бевме доста сериозни критичари на таа политика на Киро Григоров. Меѓутоа, еве, мислам дека од денешен аспект можам да го разберам, сепак туку имало една амбиција, еве, Македонија да се етаблира како држава, дефинитивно веќе. Тоа е малку втора фаза. Нашите институции, нашиот парламент одбија да изградат заеднички став. Глигоров рече, не ни може. И тога што направи, мудро ке речам повторно, остави на големите сили да реша. Киро Глигоров замина во Америка, во Њујорк, во Обединетите нации, го одржа историски одговор на македонски јазик. Со овој чин се круни са повеќевековното тежнение на македонскиот народ и неговата 130 годишна борба за слобода и независна држава. Тоа сите го видовме
и го заборавивме. Затоа што граѓаните, голем дел од граѓаните на Македонија го доживеа како пораз името. Киро Глигоров имал едно големо разочарување во животот. Го излажале кога му гарантирале дека привремената референца ќе трае 2-3 месеци и потоа ќе биде заменета со уставното име. Или со нешто што не го загрозува уставното име. Предизвиците за новата независна држава и незиниот искусен водач продолжуваат со економската блокада од Грција. Од друга страна, постои силната спрега меѓу Белград и Атина и не е сосема изгасната желбата на Србија да ја задржи Македонија под своја контрола. Сјećам се тог едног деталја када је на састанку шест председника наши Милошовић пришао Кири Глигорову и реко: «Киро, молим те, па немој ти да идеш од нас. Мислим, останемо заедно из простог разлога што ми можемо да живимо заедно. Само у Југославији можете да се зовете Македонија. Ако одете негде и будете самостарни, поешће вас и Албанци, имат ћете страшне проблеме са Грцима, имате историју суживота са Србима, али Киро Глигоров није могао да одговори на то. Не зато што је хтио или није хтио, него објективне историјске околности му нису дали ту могућност». Економската блокада од страна на Грција е прекината во септември 1995-та со подпис од двете држави на привремената спогодба која ја отвора вратата на Македонија кон натамошните евроатлантски интеграции. Македонија прави одстап каменувајќи го државното знаме. Двете земји почнуваат преговори за изнаоѓање заеднички прифатливо решение за името. А на домашен теран испливуваат на површина нерешените меѓунационални односи, манифестирани со низа барања на втората по големина етничка заедница. Што можеше Глигоров да направи? Можеше многу да направи. Сакаме, односно бараме да продолжи употребата на албанското знаме, кое го имавме уште од 68 година, од бивша Југославија, ние тоа го употребувавме. Баравме да сите документи за албанците ги имаме на два јазици. На македонски и во заграда или испод него да бидат и на албански јазик. Иако е он био свестен македонског национализма и отпора према албанцима, да ќе то ичи некако брже. Догодио се тај атентат. По некоја случајност небе во колата требаше да со хеликоптер да се оди на разгледување на македонско-српската граница и за некои караули. Се случи тоа што се случи пред хотелот Бристол и кога дознавме за настанот, веднаш го однесува во градската болница. Јас отидов кај Андов, бидејќи имат и кабинет до кабинет, да го известам за настанот. Веднаш им реков заедно да идиме таму, отидовме. И јас му кажав, оти сум јас сега тука. И да биде сигурен, оти ќе внимаваме да се спаси и ќе се спаси. Трепките му се померија. Друга реакција немаше. Само ден предходно, Глигоров оди во Белград на средба со Слободан Милошевиќ. И од тука прво почнуваат сите сомнежи. Слободан Милошевиќ, но Глигоров му предложил да влеземе во Царинска унија. Глигоров тоа го одбил. Суседи Македонија у том тренутку нису били заинтересовани за њену консолидацију, за њено државно заокруживање. Начинот на кој е изведен со експлозија на автомобил, иако Киро Глигоров се движеше слободно во Македонија, значи можеше на многу други начини да биде ликвидиран, убиен, со, не знам, снајпер, со, не знам, друго оружје и така натаму, но ова е направено за дестабилизација на Македонија. Тој изгуби во тој атентат дело черепот, го изгуби едното око, претрпе многу болки, многу трауми, но успеа само после
3-4 mjeseci повторно да се врати на својата работа. Оно што е било за дивљење, мислим како то нега није погодило и како е био храбар и одлучен да настави оно што е започео у Прилог Македонија. И по повеќе од две децении не се одговорени двете главни прашања. Кој и за каква цел? Остануваат само предпоставките. Повеќе пати добил закана. Кога ја чекавме новата 1995 година, заедно бевме во хотел Гранит во Охрид, нашол белешка на местото кога седнал, закана по неговиот живот. Готов си, ти нема спас. Од македонците пред се од Австралија некакви заканувачки писма, меѓутоа мислам дека тоа не беше вака баш решавачко и не може да тие ако нема некаква подршка тука. Пишувачите бараа да излезам на телевизија и да кажам дека јас сум виновен за се што се случува во Македонија и дека заради тоа си поднесувам оставка. Се закануваа дека во спротивен случај, луѓето кои треба да ја завршат таа работа се на пат и ќе извршат пресудата врз мене. Мислам дека тоа беше еден од сигналите кои нашата разузнавачка служба во Министерството за внатрешни работи требаше да го има в предвид и да предупреди за нешто што може да се случи. Меѓутоа, такво предупредување јас не добив. Ако се гледат резултатите на истрагата како да немало атентат, негде се сопнал киро, па удрил, па главата ја повредил и така нато. На вистина, нема никаков резултат. Очигледно е дека се избришани сите докази. Истрагата не заврши, не знам ни дали можеше да заврши, бидејќи, по моје мислење, а неколку пати сум рекол околу тоа, единствена земја која имаше вистински интерес и единствена служба која можеше тоа да го изведе и која имаше инсталација во нашите служби, кои може да го подкрепат тоа, беа србите. На моето прашање, дали се сомнева, во кого се сомнева, дали има некакви сознанија во врска со кој би можел да биде атентатор, тој одговори дека атентатот и атентаторите ќе бидат откриени оној ден кога нема да има последици политички во Македонија. Со самото тоа, со тој одговор, тој дава дознаење дека има одредени сомнежи. Откако се врати на работа по атентатот, Киро Глигоров продолжува со активната улога во надворешната политика, со посвети во неколку значајни светски центри. Но пред крајот на мандатот, во период на кохабитација, десничарската влада на премиерот Лјупчо Георгиевски му приредува изненадување на Глигоров со епизодата Тајван. После признавањето на Тајван од наша страна и раскинувањето на односите со Кина, на пресконференциите, кога се расплака председателот Глигоров. Ова е веќе прв обид за еден, ајде да речам, мал државен удар во оваа земја. Го завршува својот втор мандат. Иако има можност за уште еден, тој се откажува. Глигоров и на длабока старост е присутен во јавноста. Тој е сведок на моментот кога Македонија станува земја кандидат за членство во Европската Унија во 2005-та, но и на разочарувањето кога не добива покана да се приклучи на НАТО во 2008-та, условена со договор со Грција за името. Повеќе од водеценискиот меѓусоседски спор се окончува 10 години подоцна, со компромис меѓу премиерите Зоран Заев и Алексис Ципрас, чин што Глигоров не го доживува. Во долгата политичка кариера, градена и одржувана во два политички и економски системи, Глигоров одстапувал од униформниот профил на балканските политичари. Мој први утисак и прво сечење е било на тоа да е Киро Глигоров био господин меѓу друговима. Глигоров не пропушташе саем на книги во Белград. Глигоров не пропушташе театарски представи. Глигоров не пропушташе гостувања на македонски театри во Белград. Како илустрација за неговиот скромен карактер, нека послужи и фактот што лесно се откажал од државната вила во елитната белградска населба Дединје. Поранешната држава му ја дава на користење и во неа го минува најголемиот дел од животот. Иако тоа му го сугерира и семејството, има можност да ја откупи за малку пари, како што направиле повеќемина. Тој се задоволил со тоа што го има во Македонија.
овој објект на булеварот на Мирот број 14, затскриен зад борови и нова зидана ограда, денес воопшто не подсетува на времето кога во него живееле Григорови. Не знам када ќе Македонија поново имати такве луѓе. Со правом понекад био Кирон назван као отец Македонија. Почина во 2012 година. Замина во легендите Тивко, како што живееше и работеше целиот негов век. На барање на семејството е погребан без државни почести. Освен еден булевар во главниот град што го носи неговото име и еден дел од споменикот на Аснон во центарот на престолнината, нема друго обележје или институција која ќе подсетува на еден важен период од современата македонска историја. Нема никаков знак ни на местото на кое е извршен неуспешниот атентат, кој значеше напати на државата. Она што не го прави Скопје, го направи Штип, родниот град на Киро Глигоров. Отвори мултимедијален центар со музејска поставка во која се изложени лични предмети и автентични документи што зборуваат за кариерата на еден од најголемите политичари кои се родиле во и работеле за Македонија. Исклучително тешки времења, какви што беа почетокот на 90-тите, просто изнудуваат појава на истакнати личности. Е таков кормилар беше Киро Григоров. Сите сакат да ја пригребат Македонија. Е па не може. Ќе се бориме до последен човек, ама нема да може.